Куферите се полнат за туѓина, а со секој затворен куфер заклучено и скршено е срцето на родителите. Празнината што останува во домот е неподнослива, сведочат штипјани за M-нет телевизија. Собите се празни, неми и темни. Заминувањето на младите не е само обична разделба. За родителите тоа е болка што нема лек, неизмерна тага што ги погодува со секое збогување. И додека младите заминуваат по нови можности, родителите остануваат со прашањето: ќе се вратат ли некогаш? Иселуваат се, немам појма, не сум запозната, ама и моите ќерка се исели. Плати стан, е, како не се разочарени. И ние сме разочарени, затоа што не можеме да им помогнеме. Ехе, колку сакаш. Иселуваат ли се? Па иселуваат се, како не се иселуваат? Е, па не си ги гледат, не си ги гледат, дека е порно там нека одат, шо? Па и за Хрватска, и за Италија, и сегде, Австрија, Германија, сегде одат, одат. Мора да најдат негде поубав живот. Оно тешко, ама Одат ли сезонски или? Мора и тражат за визи, тражат за по 2 години, по 3. Па имам ја оди 2 години у Италија. По 8 евра ни даваа од саат. Работиме по 10 саата. Со мажу ми работиме, пари зимаш и јадење платиш, и стан платиш, и па за тука донесеш. А тука Анкетираните се согласни дека своите најмили ги гледаат само еднаш до два пати во годината, но сепак од друга страна се барем малку среќни затоа што имаат подобар живот. Ни да ги видиме, и тоа е тоа. Тешко ли е за еден родител? Тешко, и тоа многу тешко. Да го гледаш детето на камера, да не можеш да отидеш да го видиш, ни по оно да дојде. Тешко е. Е, па не е лесно, ама друго е парата, што вика, зашо викат, ќе работиш, ама пари ќе земеш, а тука и нема пари, па те уценува. Идеш работиш, па те уценува, па толку требало, па онолку да уработиш. Инаку родителите сведочат за болката која не може да се заздрави, за празнината која останува во нивните срца, за надежта дека можеби еден ден нивните деца ќе се вратат, но не и за сигурноста дека тоа ќе се случи. И додека тоа се случува, македонскиот дом останува празен, а тагата неизбежна.